Постапката за избор на студенти кои ќе бидат стипендирани од страна на Универзитетот Гоце Делчев е завршена и веќе се избрани студентите кои ќе ги добијат првите стипендии. Интерес пројавиле околу 400 студенти, а ректорот на УГД, професор доктор Блажо Боев, најави дека се планираат нови конкурси и нови стипендирања на студентите од страна на УГД, но во поразличен формат од овие. Завршена е постапката во поглед на делување на стипендии на недобрите студенти на Универзитетот и тоа ќе биде објавено на прославата на Универзитетот на 25 март. Има студенти, конкурираа некаде на околу 400 студенти, ранг листите се во овој момент се некаде на околу 200, меѓутоа понатаму ќе бидат објавени нови конкурси кои ќе бидат малце во подруга насока. Во подруга насока ќе бидат искористени средствата. Универзитетот Гоце Делчев неодамна објави конкурс за доделување на целосни стипендии за 500 најдобри студенти, а според најавите на раководството на универзитетот, оваа пракса ќе продолжи во иднина и тој фонд за стипендирање ќе се зголемува.